Плоштадот во Гостивар во сабота ќе биде место каде што на лицата со попречености и на родителите ќе им се делат ленти со сончогледи и сонца, за да бидат повидливи за околината. Активноста има за цел да помогне овие лица и нивните семејства да добијат приоритет и поддршка при обавување на секојдневни обврски. Носењето на лентата треба да помогне граѓаните и институциите да се сензибилизираат и да им дадат предност, да не чекаат во редици пред шалтер, во продавница, пред банки и така натаму. Настанот го организира Ресурсниот центар на родители на деца со посебни потреби, во соработка со општината и Здружението на гостиварката Билјана Беловинова. 3 декември, денот на попреченоста, но поради временските неприлики видовме дека ќе врне, одлучивме да го правиме во сабота, во 12 часот, на плоштадот во Гостивар. Идејата ни е да даваме на лицата со попреченост траки со сончогледи и со сонца. Тие траки имаат за цел да бидат препознатливи од фирмите, банка, суд, општина, каде што родителите одат да завршат работа, или самите лица кои имаат невидлива попреченост, да се види и да може, на пример, додека ако има гужва, да може побрзо да заврши работа родителот или лицето. На пример, еве, глувите лица, не можеш да ги приметиш оддалеку дека е глуво лице, а кога ќе има траката на него, ќе ја знае личноста дека е со попреченост и да го пуштат на време да заврши работа. Освен тоа, на плоштадот децата со попречености на минувачите ќе им подаруваат карамфили со позитивни пораки. Организаторите упатуваат покана до лицата со посебни потреби, нивните семејства и до граѓаните да бидат дел од настанот во сабота. Прво ги повикувам родителите и лицата што се со попреченост, за да им ги даваме лентите. А потоа ги повикувам сите граѓани кои сакаат да излезат да ги поддржат овие деца, еве и политичарите, било кој. Ова е во соработка со општината и во соработка со Билјана Беловинова, има здружение When in Trouble. Ресурсниот центар функционира како сервисна служба на родителите на деца со посебни потреби. Бесплатно им обезбедува психолошка поддршка, правна помош и други услуги кои што им се потребни во врска со остварување на институционални права. Центарот неодамна отвори своја подружница и во Гостивар.